На поширокото тетовско-гостиварско подрачје во полн ек се интензивните земјоделски активности. Се вршат сите подготовки за пролетната сеидба, а поради тоа забележително зголемена е вкупната раздвиженост во полето. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат дека граѓаните сѐ почесто неодговорно се однесуваат, ги палат собраните отпадоци меѓите и стрништата и предизвикуваат пожари на отворено, не водејќи сметка за можните последици. Имајќи ги во предвид ваквите прилики, од СВР повторно се апелира до граѓаните да бидат крајно внимателни кога работат или се движат на подрачјето. Ова пред сѐ се однесува на земјоделските производители, како и на оние кои на најразлични начини и за различни потреби се ангажирани во шумите. Да не палат огнови, зошто пламените јазици брзо и лесно се шират и посебно кога е ветровито, бидејќи потоа запаленото тешко може да се контролира и локализира. Покрај тоа им се советува да не фрлаат отпушоци или неизгаснати догорчиња каде ќе стигнат, бидејќи минатата и оваа недела на неколку места во полог беа забележани пожари на сува трева и нискожбунеста шума, чие гаснење поради непристапноста на теренот многу често е отежнато и практично невозможно. Секторот за внатрешни работи Тетово информира дека намерното предизвикување шумски пожар претставува кривично дело за кое е предвидена и затворска казна од 8 до 10 години, зависно од местото и неговите размери.